Причините кои доведуваат до кршливоста на оризовото зрно, можноста ваквиот ориз да влезе во правилникот како трета класа ориз, како и измените во правилникот за добивање на лиценци за ориз, беа дел од темите на кои представниците на самостојниот синдикат на Македонија, представувани од претседателот Ставро Јанев, разговараа со ресорниот министер Лјупчо Димовски. Сосема оправдано е да се реагира со цел да се утврдат вистинските причини за крашливост, за појавата на крашливост на оризовото зрно, меѓутоа и адекватно да се одговорат со одредени мерки кои би значили ублажување на проблемот. Значи, ако ние имаме преполовено производство во однос на рандманот, значи наместо очекуваните 50% бел ориз, ако во просек имаме 25 до 30%, тоа е загуба која тешко би можела да се покрие од други страни, меѓутоа може да се најдат низа начини и мерки со кои овој проблем ќе се ублажи. Во таа смисла беа и разговорите со ресорниот министер на 30-ти, во таа насока беше и разговорот и заклучоците на 3 декември, значи на подсекторската група за жита и ориз. Значи, во основа ние баравме една издржана информација околу тоа дали причините лежат во временските услови, дали во примена на агротехнички мерки и така натаму, и баравме таа информација да биде изработена од Институтот за земјоделство во Скопје. Добивме една таква информација пред десетина дена, меѓутоа таа е многу конфузна според мене и не ги содржи елементите кои ќе упатат на вистинските причини за крашливоста на оризот. На средбата станало збори за роковите за поднесување барање за субвенции за откупен килограм оризова арпа, како и за утврдување на можноста за употреба на кршениот ориз.